Добар ден на сите, почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Приоритет на владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, во време на глобална економска и енергетска криза, е заштита на стандардот на граѓаните и ликвидноста на стопанството. Антикризниот пакет од 26 мерки веднаш почна да дава видливи резултати кои ги чувствуваат сите граѓани. Со укинувањето на данокот за додадена вредност, цените на основните производи остануваат стабилни. ДДВ од 0% има за леб, брашно тип 400, млеко со масленост од 2%, од 3,2% и 3,5%. Бел шеќер, сончогледово масло, месо и други кланични производи за јадење, бел ориз и јајца. Додека цените на горивата насекаде низ регионот растат, кај нас се намалуваат. Благодарение на намалувањето на ДДВ и на акцизата, нашите граѓани точат нафтени деривати по најниски цени во регионот. Од полноќ, цените на бензините дополнително се намалија за 2 денари по литар, а цената на дизелот се намали за 3 денари. Во време на најголема светска економска и енергетска криза го заштитуваме животниот стандард, не само со одржување на стабилност на цените, туку и со помош и поддршка за граѓаните. Обезбедуваме субвенции, односно ваучери од 1000 денари месечно, за период од 3 месеци за најранливите категории на граѓани за основни производи за исхрана. Финансиска поддршка по 1000 денари во следните 3 месеци ќе добијат и над 330.000 пензионери. Предисториски највисокото зголемување на пензиите, кои од септември во просек ќе бидат поголеми за околу 900 денари. СДСМ, како одговорна партија, продолжува со реализација на мерки и политики кои го заштитуваат животниот стандард на граѓаните и обезбедуваат економска стабилност. Благодарам.